Три децении потоа, атентат кој не успе, но Македонија уште ги живее раните на случајот за кој сѐ уште е отворена истрага. Додека Мерцедесот во кој беше претседателот Глигоров е во гаражите на МВР, КОД открива нови моменти кои не беа расветлени. Имало и трет фоторобот за осомничен за учество во атентатот. Фоторобот кој никогаш не бил објавен. Соговорници на КОД со свои сознанија и анализи за можните учесници во атентатот. Сличноста е неверојатна, графолозите и вештаците сметаат дека ликот се совпаѓа дури со 80%. Како се одвивала истрагата? Зошто атентаторите знаеле која е трасата на претседателот? Гледајте КОД во недела во 19:15.